Почитувани граѓани, отпорот против ненародниот и диктаторски режим на Груевски продолжува. Како што гледате, не само што не стивнува, туку од секој ден станува се погласен и поголем. Тоа најдобро ќе го видите во недела, кога е планиран маршот на вистината, кој ќе започне во 12 часот пред Веро 2 во Тафталиџе и треба да заврши пред зградата која е символ на партиско-полицискиот режим на Груевски пред Министерството за внатрешни работи. Почитувани граѓани, отпорот се засилува и квалитативно и квантитативно. Од понеделник ќе ги засилиме блокадите на раскрсниците во Скопје, продолжуваме со акцијата на отворен парламент и маршеви на вистината во сите градови на државата. Сојузот за еднината нема да дозволи она што се случи на 24 декември во зградата на Собранието на Република Македонија, каде што режимот ја уби демократијата, плукна на законите и изгазна на човечкото достоинство на 380.000 луѓе во оваа држава, изфрлајќи ги насила и пратениците и новинарите, да се заборави. Овој отпор ќе продолжи се до исполнување на клучната цел и клучното барање на Сојузот на еднината. Народот да си го каже последниот збор на слободни и фер предвремени парламентарни избори. Повелете со прашањата. Господин Ахмети од Виена вчера за Алсат во изјава го нарече Бранко Срленковски мајстор за создавање кризи. Кој е вашиот коментар? Па не сум сигурен дека господинот Ахмети во овој момент е човек кој треба да дели морални лекции. Тој лично и неговите пратеници во Собранието не се покажаа како големи борци за демократија, за почитување на закон и на устав на оваа држава, нешто што стално го поставуваат како свој клучен приоритет и како своја клучна задача. Тие беа дел од оваа сценарио, правејки или не правејки, истото е, и тие буквално згазнаа и на уставот и на демократијата во име на очигледно своји лични, партиски или не знам какви тендерски интереси. Како ги оценувате брзото донесување на законите по скратена постапка во Собранието? Тоа што јас постојано во разговорите со граѓаните го велам е дека не е веќе народот тој што се плаши. Господинот Груевски веќе не може да го скрие личниот страв. Тој е свесен што се случува и како ова ќе заврши. Груевски и режимот се тие што во овој момент најмногу се плашат. Нема да спомнувам за чудниот закон со кој ќе се обезбеди 6 бодигарди во наредните неколку години, мислејќи дека тоа ќе биде неговата најголема заштита. Не, во оваа држава најголемата заштита треба да бидат законот, уставот и процедурата, и таа мора да важи и за Груевски и за сите во оваа држава. Мислам дека Груевски е тој што и треба да се плаши сега.